Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй меня грешного. И да удостои да застанеме пред лицето Господне и да принесеме молитви за спасение на сите наши покойни родители, сродници, крвлю и духом, другари, пријатели, сограѓани наши. Заправо да го направиме она што тие за себе не можат да го направат. Нашите молитви, молитвите на живата земна црква, упокоени, имаат тенденција да испрасат од Бога вечно жителство во вечниот небесен град Ерусалим за сите ние. А кои се тие, а кои сме ние? Она што денеска во една од евогитариите го чувме: образ е сам неизреченија Твоја слава. Икона на неговата неискажлива слава. Ние сме создадени икони Божи на несоздадената икона на Богочовекот Христос, Синот на живиот Бог. И затоа ја имаме таа слобода да застанеме и да се бориме за спасение на сите наши упокоени, зашто никој од луѓето за никого ништо не може да гарантира. Еден Господ се за нас зна. И неговата правда во таа смисла е непоткупна. Оној кој што живе со идеја да живее како што му се живее, а тоа значи неодговорно и флагрантно злоупотребувајќи го дарот на слободата и истодобно се надева и се подпира на милоста Божја, мислам дека има сосема погрешен пристап кон животот и кон правдата Господна. Тука Господ ќе биде, реков, непоткуплив. Ама непоткуплив и во љубовта своја се разбира. Затоа Господ уште сега и овде од нас сите бара да станеме доброволни соработници негови во домостројот на спасението на човекот и на светот. Тоа што важи за нас, важи за сите упокоени чии имења денеска ги спомнавме и имењата на оние кои што не ги знаеме, а ги имам. Ние и за нив денеска се молевме. Нема човек на планетава Земја на кој што ние денеска не си спомнавме и не побаравме од Бога да ја покаже својата божествена милост и љубов. А ние, црквата негова, земска, сега и овде треба да се бориме за црквата негова небесна. А таа комуникација помеѓу небесната и земната црква постои. И таа е неиспрекинато присутна.
за земјата, низ низината историја, низиното историско постоење и небесната за низината, низиното есхатолошко, вечно постоење и трае. Затоа, наши најмили браќи и сестри, овие саботи од Бога определени за принесување на молитви за спасение на сите наши упокоени се безцен. И не само кога се во прашање упокоените, туку за толку повеќе за нас живите. Зашто ние сега и овде треба да извлечеме закучоци спасителни за сите нас. Да не ги повториме грешките на нашите упокоени родители и предци, браќа и сестри, пријатели и другари, наши сограѓани. Туку со бел образ, како чисти и светли икони на живиот Бог, да се соочиме со денот што Господ и за нас ќе го определи. Во тој ден ќе треба да се случи нашата средба со Него, непосредно, директно, така што нашата душа ќе треба да го направи преку потребниот, саканиот и очекуваниот поклон пред престолот на живиот троичен Бог. Амин. Бог да ја прости сите грехи. Што се на земјата кон Твоите избраници, Господи, пати на сека моја желба, секогаш го гледам Господа од Ти на мојата десна страна, и никогаш нема да се понестам. Од првото послание на светиот апостол Павле во Коринтијаните ќе се чита. Да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на англиски. Штом љубов немам, ќе бидам бакал што звони или кимвал што звечи. Да имам пророчки дар и да ги знам сите тајни, да ги имам сите знаења за сите работи, те и толку силна вера што и планини да преместувам. Ако љубов немам, ништо не сум. И да го разгледам
целиот свој имот, да позволам телото да ме изгори, штом љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта е долготрпелива, полна со добрина. Љубовта не завидува, љубовта не се превознесува, не се гордее, не прави ништо недолично, не бара свое, не се срди, не мисли зло. На неправдата не се радува, а на вистината се радува. Се извинува, во се верува,